со 4000 садници од Црнборо денеска стартува пошумувањето на голите површини околу Штип. Првите 1000 садници градоначалникот Иван Јорданов заедно со администрацијата од општината и вработените од јавните предпријатија Стипион и Исар ги засадија во местноста Кумлак. Акцијата тука не застанува. Исто така и коритото на река Отиња ќе биде засадено со 1000 садници кои што во годините кои што следат се надевам дека ќе прстите на еден зелен појас во централното градско подрачје. Та на овие активности кои што во пресрет на пролетта ги превземеме е да ја подигнеме пред се јавната свест, да влијаеме позитивно на животната средина, но исто така и да озеленееме неколку површини на територија на општина Штип. Граѓаните кои живеат во непосредна близина на оваа местност се задоволни, но и предупредуваат. Добро е, се што се направи, се е добро. Тоа не да е убаво, убаво здравје. Само пред 2-3 години исто вака до ја питуване, се ние ги одиме дали ме ниш, ние донеме фанат. Во исто време, комуналците од Исар ќе стартуваат со засадување на 20.000 цвекења на зелените површини во градот. И за оваа година планираме да изведеме 20.000 цвекења и стотици садници на дрва, на јавор и јасен. И се надевам дека овој наредниот период во пролетта дека граѓаните ќе можат да видат какви уредувања, хортикултурни уредувања ќе направиме по парковите и обиколниците во општина Штип. Наскоро стартуваат и акциите за чистење на урбаните заедници. Екоакциите ќе се изведуваат секој викенд во различна урбана заедница. Со граѓаните ќе бидат вклучени вработените од општината и јавните предпријатија.